Во студиото на Здраво Македонијо по 9 часот се дружиме со Анго Ангов, градоначалник на општина Дојран, универзитетскиот професор доктор Јове Кекиновски и доктор Вангел Битолјану, специјалист дерматовенеролог. Останете со нас до 11 часот. Така продолжуваме понатаму, останете со нас до 11 часот. Имаме убав разговор во студиото со денешните наши гости, различни професии со кои што ќе позборуваме сето она кое што ни е актуелно овие изминати денови и секако во однос на она тие кои што го работат во овој дел. Ќе ви бидеме ваши домакинки на нашите гости, јас и колешката Цеце, и официјално да се кажам едно добро утро. Како сте, Цеце, утро? Добро утро, памтам и подобри утро да бидам. Искрена, така некако ни одговорија и нашите гости, некако во овој период неблагодарно да се прашаме како сме, но се трудиме навистина да бидеме добри, да бидеме актуелни за вас и се разбира да донесеме гости кои што ќе одговорат на сето она кое што вам најмногу ви интересира. А и сите нас за сега. Така е, да ги представиме уште еднаш вече. Така е, Цеце, веднаш до мене е доктор Вангел Битолјану, кој што е специјалист дерматовенеролог. Добро утро и добро дојдовте во Здраво Македонија. Добро утро, добро ве најдов. Поздрав за сите гледачи. Така, со вас имаме доста убави теми да позборуваме. Вашата професија, особено за жал, овие денови, убави и неубави, кои што сите не засегаат. Не дека не треба да се води сметка за здравјето, но фокусот овие денови, особено што се однесува до вашата професија и она гранка во медицината која што работите вие, е доста актуелна овие денови. Веднаш до вас ни е професор доктор Јове Кекиновски. Професоре, добро утро и добро дојдовте во Здраво Македонија. Добро утро, добро ве најдов и благодарам за поканата да бидам гостин на оваа убава емисија. Така. Верувам дека ќе отвориме убава дискусија да позборуваме сето на кое што ни е актуелно и на кое што вие го работите. И третиот гостин ни е Анго Ангов, градоначалникот на Дојран, кој што поради собраќајот малку ни доцени, но секако ќе ни се приклучи за некоја минута, па ќе можеме и него официјално пред камерите да го поздравиме. Доктор, ајде тогаш најнапред да започнеме со вас. За жал, пред една недела ни се случи една огромна трагедија во Кучани, каде што настрадаа многу наши деца, јас ги нарекувам, тие се сите наши деца, наши сограѓани, кои што на некој начин се јавија тие огромни изгореници, последици кои што се однесува кога станува збор за кожата, дерматологијата. Како да се справиме, се и во домакинството зна да се случат такви некои немили работи, меѓутоа и друг пат не се случувале големи пожари кога станува доаѓа летото и така натаму. Како се справува со вакви трагедии? Менаџментот на вакви состојби е доста тежок, поготово ова нас што ни се случи. Најпрво би сакал да изразам сочувство до фамилиите кои изгубија блиски во оваа трагична несреќа и голема поддршка до пациентите кои што се уште се во болница, се борат се тоа за обичните граѓани не можат да сватат како значи, поради тоа што најчесто заедно со повредите на кожата идат и повреди на дишните патишта, значи се вдишува тој топол воздух и ги гори. Кој е степенот на тоа колку е изгорен внатрешниот, да кажам, респираторен или дишен систем, во однос на тоа ќе зависи брзината на опарувањето на самите. Постојат параметри да се измери сето тоа? Сигурно дека постојат. Сега тоа влага во друго област, тоа влага во делот и на пластична хирургија и на торакална хирургија, истото и со овие изгореници од потежок степен. Ние можеме да ги диагностицираме, но се лечат главно од страна на пластични хирурзи или или во тие центри за изгореници каде што треба да бидат обезбедени најсоодветните и најстерилни услови за да може да еден пациент ја преживее оваа состојба, пошто може да замислите вие мала посекотина да имате на кожата или малце да фали кожа, колку брзо се развива инфекција, а тек да имате, и тоа е најбитно во лекувањето, процентот на телото, колку е опфатен, колку има изгорено
од телото. Ако има 40, 50, па и повеќе тоа е многу тешка состојба. Замислите, имате 50%, односно пола тело ви е отворена рана. Да. Вие ќе го санирате, ќе оневозможите, да кажеме, или може да ќе направите трансплантација, но после тоа најтешкиот дел следува, тоа е борбата со бактериските инфекции. И затоа се велеше дека се уште рано да се каже во каква состојба, затоа што ни престои период да видиме како ќе... Да, поради тоа што кога има таков степен на инфекција во тој процес, значи се доаѓа до губење и на вода, и на протеини, и на сите оние супстанции кои што му се потребни на организмот да се бори, а исто така и самата заштита. Така да се сместени во добри клиники. Вчера на телевизија мој професор спомна добре што тие со најголем процент, мислам, на изгореници се сместени во земјите во Северна Европа, односно скандинавските земји и така натаму, поради тоа што таму е исклучително дозирано и давањето на антибиотици и контролирано, и таму ги немаат проблемите на интрахоспитални инфекции како што ги има кај нас. Значи, тоа е една бактерија мрса која што е многу отпорна скоро на сите антибиотици, не може да се најде соодветен антибиотик. Например, и за други операции, најголем број на луѓе кои што се починати постоперативно во на нашите болнички установи се од интрахоспитални инфекции. А во овие држави тоа го нема, пошто не можете така да земете антибиотик. Како може тоа така да се превенира? Што мислите вие за да го се тоа треба да се превенира со помош на државата, системско решение, да се стави под контрола. Еве, во некои рамки, во некои делови од државата функционира, например, аптеките не издаваат веќе рецепти, односно антибиотици без рецепт од специјалист, не издаваат ниту пак други лекови кои што се седативни така натаму. Се направени се од страна на уште во претходната влада, од страна на Министерството за здравство рецепти каде што и докторот треба да се потпише, и фармацевтот треба да се потпише, кој што го издал лекот, пошто порано многу често се случуваше заради маркетинг или заради финансиска, нели, добивка од страна на самата аптека да го смени лекот. Вие сте дале, да кажеме, пеницилин, они им даваат сумамет, им вика, ова ви е супер, 3 дена, пиете го и ќе ви пројде, тоа е сосема различно. И така да полека бактериите стануваат отпорни, и после тоа потешко иде и лечењето и настануваат тие компликации. Во оваа ситуација, кога имаме пациенти кои што се борат, кои што се на респиратори, на вештачко дишење, тоа се изузетно тешки, може едни да кажам од најкомплицираните случаи во итната медицина, во ургентната медицина. Да. Така, ви благодарам многу, еве да го попоздравиме и официјално нашиот трет гостин Анго Ангов, градоначалник на општина Дујран. Добро дојдовте. Добро ве најдовме. Извинете за моето мало доцнење, бидејќи собраќањето метеж беше преголем, посебно во Скопје. Така, добро, вие во Дујран сте навикнати на малце поразличен метеж. Така. Затоа и извинете уште еднаш. Нема проблем, се случува. Луѓе сме, ова е програма во живо. Да, се разбира. Вирче, да продолжиме со професорот. Професорот ве поканивме во Здрава Македонија, бидејќи навистина сте доста гласен по последните случувања кои што нели ни се случуваат. Како ја коментирате конкретно трагедијата во Кочани? Пред да одговорам на вашето прашање, би сакал и јас да искажам сочувство до родителите, до семејствата на загинатите. Истовремено да дадам поддршка, да ги охрабрам сите оние кои што се хоспитализирани, што побрзо да оздрават. Исто така да дадам поддршка на медицинскиот персонал кој што навистина несебично се бори за животите на овие млади деца, и истовремено да искористам оваа ситуација да се заблагодарам на сите оние кои што пружија помош, поготово на нашите соседни земји и останатите европски држави. Јас навистина сум гласен по однос на многу прашања, бидејќи таков сум по карактер, секој се залагам за правда, за правичност, се залагам за владење на правото, и еден сум можеби од малкумината во оваа држава кој што секогаш отворено пристапува кон секој прашање.
кој што настојува сите проблеми да се решат на еден миролюбив начин. И во таа насока јас напишав деновиве и постојано пишувам и во текот на утрешниот ден ќе имам една колумна по однос на сите овие случувања кои што ни се случуваат во Република Македонија. Јас го разбирам револтот на граѓаните, сосема е нормално и демократско право да го изразат својот револт, меѓутоа тој мора да биде во насока на притисок на институциите да се завршат својата работа, бидејќи ние имавме милион, да не речем милион, имавме повеќе, нели, вакви трагедии, иако ваква трагедија јас откако сум роден не памтам. Јас сум роден 62-а, земјотресот е најголемата трагедија и ова не. Конкретно ваква не, но навистина имавме многу трагедии. Конкретно ваква имавме. Цела една генерација изгубивме од млади. Да, цела една генерација, меѓутоа да се потсетиме, ние пред година и пол или две колку беше, имавме 14 случаи во Тетовската, во модуларната тетовска болница. Па ни се случи Ласкарци, па ни се случи горењето на автобусот во Бугарија, изгубивме многу животи. И тогаш немаше некаков притисок, немавме ни една оставка, немавме ни една одговорност од ниту еден политички лидер и сега наместо ова да го искористиме сите заедно како притисок на институциите, да ги поддржиме, се плашам по терк на случувањата во Србија, па во Маđарска ни се случија некои случувања, данес е тој организиран протест кој што е во насока да се прелева некој хаос, бидејќи тоа не му одговара на никој. Значи сите треба сега да бараме одговорност од институциите, да бараме да бидат совесни, да бараме да бидат на висина на задачата, за да можат едноставно да ги казниме виновниците, да одговараат за своето незнање, за своите пропусти, за својата неспособност. Да се стави една црта, да се некој начин да се обидеме овој, би рекол, јас употребив еден израз, еродиран систем, корозиран систем во сите пори на општеството. Ние сме корозирани и недозволиво е понатаму. Жално е што оваа трагедија може и треба да биде пресвртница во однос на идното функционирање на институциите, а не дестабилизација. А не да биде, ако евентуално има некои позадини. Меѓутоа, јас се плашам дека дел од домашните незадоволни мафијашки бизнис структури кои што уживале одредени привилегии, кои што се на тапет на оваа власт како резултат на тоа што треба да одговарат за своите сторени злодела во минатото, данес се случи да тие во позадина ги мотивираат одредени групи на студенти, млади, нели, и млади, за да дојде до една ваква, до еден хаос. Хаос не му одговара на никој, бидејќи ако настане хаос, нормално дека ние никогаш не можеме да дојдеме до одговорност и едноставно да дојде до вистината, да дојде на пиедестал, на владење на правото повеќе. И оттаму мораме многу да бидеме предпазливи, нека протестираат студентите, меѓутоа во насока само на притисок на институциите да си ја вршат работата совесно, професионално, онако како што треба. Бидејќи се покажа дека институциите, ние, впрочем, јас сум еден од поголемите критичари, може би и најгласни, кога се работи за судството и за јавното обвинителство. Тоа досега многу пати докажа дека не може да биде на висината на задачата и сум еден од оние кои што се залагаа за ретретирање на целокупниот правосуден систем. Статистиката, довербата на граѓаните тоа го покажа, меѓутоа ако ние сега кога почнавме да го ресетираме системот, се справаме со немири, се справаме со некои дестабилизирачки действија на одредени можеби странски служби, фокусот се разлева и повторно тие ќе поминат така како што поминува. Ќе заврши истрагата без некоја конкретна одговорност, односно ќе биде можеби пренасочена кон други лица кои што се помалку влијателни, кои што немаат блиски релации со обвинителството, за жал онака како што и до сега завршуваше. И оттаму упатувам апел до сите институции да не ни се случи повторно шарената револуција. Шарената револуција на почеток имаше сосема една
друга димензија, друга цел, друга насока. Меѓутоа, што видовме после шарената револуција? Едноставно, видовме распад на системот, легализацијата на криминалот, на митото, на корупцијата, неодговорност на институциите, двојност, тројност во владењето, немање одговорност на ниту еден функционер за кој што јасно се имаше индиции дека е сторен криминал. Оттаму да не ни се случи тоа, ние треба да ги оставиме институциите, иако јас сум незадоволен од работата, досегашната работа на обвинителство, меѓутоа сега ме охрабрува, бидејќи немате еден или двајца обвинители кои што работат, туку тој тим со оглед дека се проширува истрагата, прво имавме 6, па потоа имавме 9, сега вчера слушав дека ќе имаме 11 обвинители. Кога ќе имате повеќе обвинители кои што ќе работат секој на својот сегмент, во својот дел на обврските, и кога на крајот од денот ќе седнат, не може тогаш да се појави, може да се појави разногласие, меѓутоа во принцип не може да се појават луѓе кои што ќе обструираат, да речеме, истрагата. И оттаму треба да му даеме шанса на обвинителството да направиме, односно да истера вистината на виденино, да се правдата да дојде до израз, се со цел да не ни се случуваат вакви или слични други немили настани. Ние не можеме да ги вратиме младите, меѓутоа ова мора да ни биде поука како треба да функционира. Мораме и можеме да смениме иднината. Така. Сакав само да се надоврзам дека ова е последната шанса, мислам дека граѓаните кои што ќе ми дадат. И очекуваме на вистина соодветна развршница. Па, и јас мислам дека е последна шанса, немаме веќе време да импровизираме дека сме држава. Нема веќе трпение кај граѓаните, се губи трпението. Нема трпение, со право нема трпение, бидејќи знаете што се случи. Таа партизираност на државата и таа неодговорност не доведе до оваа ситуација. Јас многу пати сум укажувал, не може со политика да се занимаваат луѓе кои што едноставно личниот интерес го ставаат пред националниот, пред државниот, пред општото добро. И често пати сум критикувал. Нас ни се случи друго, ја партизиравме државата и тие партиски војници дојдоа до највисоки позиции. Тие највисоки позиции ги сметаа како да е нивна својина, па почнаа да едноставно аздисуваат на тие позиции, бидејќи прво се некомпетентни, неспособни, најголем дел од нив за извршување на такви високи позиции. И оттаму дојдовме во оваа ситуација, знаејќи дека нема да бидат одговорни, дека одговараат пред лидерот на својата политичка партија, а не пред народот, народот ги довел на таа позиција. Значи народот не смее да суди, треба да судат институциите во согласност со уставот, со закон, надлежните институции. И оттаму тој не кадар, што би рекол јас, кој што досега ни е длабоко вкорен во сите институции на системот, нивната неодговорност, нивното незнаење, нивната некомпетентност не доведоа до оваа ситуација, плюс митото и корупцијата која што дојде. Па така да ни се случи оние кои што до вчера биле голи и боси, преку ноќ да станат некоја елита, покондурена, јас велам елита, која што глуми джет сетерство и без срамно се расфрла низ градот и низ државата, нели со нелегално стекнатиот имот, нелегално стекнатите пари и при тоа нема никаква одговорност. Значи тука мораме да ставиме крај и оттаму јас давам потполна лична поддршка на институциите на системот докрај да се завршат својата работа. И владата, и обвинителството, и полицијата. Така, господине Ангов, еве, актуелна ни е денеска тема, имавме во утринската Здрава Македонија, не знам, бидејќи патувавте, колку можност имавте да видите, она кое што ЗЕЛС го има како акција изминатите денови да во општините спроведува дополнителна проверка на сите оние институции, најнапред каде што се најмладите, за децата, градинките, училиштата и сите оние објекти каде што се собираат младите. Во каква состојба се, секако тука доаѓаат и угостителските објекти, стамбените згради во однос на заштитата од пожари и сето она кое што треба да биде безбедност. Каква е состојбата во Дојран? Па ние и пред ЗЕЛС да ја преземе иницијативата, имавме направено и контроли, редовно секоја година се вршеше и проверка и на противпожарна заштита, се правеа елаборати, буквално секако што треба по правила. Но она што сакам да кажем е дека не треба само вакви ситуации да не потикнуваат да одиме по правила и прописи, да биде тоа секоја чудо за 3 дена, како што велат старите.
треба буквално, според мене проблемот е во инспекцијските служби, односно во МВР, ДПИ, во УЈП, буквално затоа што тие треба да бидат коректор на сето она што ние го правиме како, еве да кажеме, и извршна власт. Доколку имаме институции кои што нас ке не контролираат, еве и како политичари, и како луѓе кои што сме назначени и сме функционери на одредена функција во општеството, мислам дека би било се поинако. Има еден контролен систем, така е, проверка. контролниот систем е најбитен во функционирањето на една држава. Јас сметам дека во нашата држава се уште не функционира контролниот систем. Сметам дека ни фалат и инспекцијски служби, а уште поголем проблем е сега ако зборуваме од аспект на локалната самоуправа и општини како што е Дојран од помали општини. Значи веќе големите општини се соочуваат со проблема, камоли па малите. Немаме буквално кадар за градежни инспектори, немаме кадар за комунални инспектори. Објавуваме огласи каде што не ни се пријавуваат буквално нито еден градежен инспектор. Тоа е дел поради законските решенија, дел е поради кадрот кој што недостасува веќе во нашата држава. Значи не може ние и се соочуваме со проблем на кадар, а да бараме законски да исполнува 5 години работно искуство, 2 години под надзор на инспектор. Како би нашле ние? Јас сум бил 2 пати во судска постапка за да се докажуваме дека ние имаме објавен оглас, а не можеме да дојдеме до градежен инспектор. А управниот инспектор ти пишува казни поради неспроведување на одредена постапка. Така да има и многу проблеми кои што треба да се решаваат суштински и да се разгледуваат одредени законски промени кои што ќе придонесат за подобрување на системот. Буквално треба едно ресетирање и да се почне од нула, да се види што фали на овој систем со забелешки, да се ангажираат експерти кои што навистина ќе ги осознаат тие проблеми со кои што се соочуваме секојдневно, не само сега во вакви ситуации кога ќе дојдат проблемите и ние тогаш ги решаваме. Туку едноставно да функционира системот и со тоа да ги надминуваме и да ги превенираме проблемите кои што ги се појават. Така, затоа што видовме сами сите законите кои што не се почитуваат, всушност носат човечки загуби, огромни трагедии кои што ни се случуваат, а последователно ова не е нешто што се случува преку ног. Ова многу години наназад ни се случува и секое нешто кое што кога правиш многу лошо, резултатот е лош, ако правиш добро. Ако ми дозволите да се надоврзам на ова, спомнавте неимплементирањето, неспроведувањето на законите. Да, тоа е еден од проблемите, меѓутоа уште посериозен проблем е тоа што ние имаме закони кои што се недоречени. Едноставно имате за различни решенија во различни закони и оној кој што треба да го спроведува едноставно е ставен во дилема. Не знае од каде да почне, кој закон да го примени. А тоа е резултат на тоа што мислам дека е резултат на целокупниот систем, изборен систем, начинот на кој што ги бираме ние пратениците по однос на пропорционалниот систем, бидејќи тие не чувствуваат некоја одговорност. Па гласаат така како што ќе им сервираат службите или владата како што ќе им сервисира закони, бидејќи таму имате од различни професии луѓе кои што немаат поим од правото, а приоритетен им е интересот да гласаат за она како што им наредила политичката партија. Затоа ни се случува преку ноќ да носат, јас тоа го имам напишано како велам во трета смена носат преку 30 на закони. И вие тие пратеници иако има собраниски тела, многу малку се разбираат од правото за да можат да волочат одредена грешка. Па ни се случува закон донесен денеска да биде изменет и дополнен по 2 или по 3 дена откако ја увиделе грешката. Значи тоа е резултат на системот кој што досега функционираше, резултат на партискиот тоталитаризам, би рекол, и начинот на кој што партиите, едноставно, раководството на партиите се сведува на алфа и омега во целокупниот тој систем и сите останати мора да бидат послушници. Бидејќи доколку некој се спротивстави, тогаш политичките партии и раководствата реагираат и секогаш го етикетираат. Од друга страна, секогаш кога опозицијата има одреден добар предлог, вие морате да го прифатите, бидејќи тоа е во интерес на граѓаните. А не може тврд партиски став да имате. Значи, тоа ни се проблемите, меѓутоа сигурно и кадрот кој што лесно е подложен на мито и корупција,
Впрочем, за ова јавно се говори. Јавно се говори за лиценците кои што долги години во Министерството за економија се издавани за одредена сума на пари. Меѓутоа никој до сега не одговарал за тоа. Не само овие лиценци, туку и лиценците за користење на минералните суровини. Во однос на лиценците значи нема документ кој што треба да го извадите, кој што нема одредена цена, кој што мора да го плати граѓанинот кој што треба. Да не зборуваме за урбаната мафија. Сега им текна дека треба да ги спроведуваат, да ги проверуваат лиценците, а таа урбана мафија нека ми извини градоначалникот чести исклучоци, меѓутоа преку промената на деталните урбанистички планови, општинските раководства едноставно им овозможија да оваа мафија се наместо да се стопира, да се доразвие. И сега ние бараме одговорност, допрва ќе бараме одговорност. Добро е да бараме да прекинеме. Да прекинеме. Да не зборувам за другите тарифи кои што постојат во систем. Еве, јас неодамна напишав и за тоа за таа јавна тајна која што велат дека за да станете нотар морате 100.000 евра, сега тарифата порасла на 100.000 евра, дека мора да дадете на одредени персони во Министерството за како се вели тоа? Па не знам, да рушват се. Јас пишувам тоа и навистина сум фрапиран како не реагираат институциите на тоа. Тоа е јавна тајна. Нотарите кои што даваат пари никој не примени. Имаме такви. Па мислам дека се е јавна тајна, само немаме одговорност. Само немаме одговорност. И икс многу други такви работи кои што ни се случуваат. Значи приоритетно е до луѓето кои што кога ќе дојдат на позиција се забораваат. Приоритет им се личните партиските интереси наместо да бидат општите интереси. Сметам дека тоа време треба да биде минато и мораме да го ресетираме целокупниот систем, да почнеме од почеток и прво да бараме одговорност од своите сопартици, од своите најблиски луѓе, па понатаму одговорноста да се проширува до најниското можно долно ниво, до сите пори во општеството. Затоа што како велат промените доаѓаат прво од самите себе. Апсолутно. Ако не се промениме, ако ние само вербално говориме дека треба да се смениме, а не превземаме ништо, не поаѓаме сами од себе, не можеме ништо да направиме. И околината не можеме да смениме. Така. Само уште една работа, што би сакал да се надоврзам на професорот. Слободно, да. Ова е дискусија. Сосема во реця во однос на правото, како иде и што иде, тоа не се разбирам, но едно е јасно и видливо дека целосниот систем е девастиран и тоа најбитните три столба, значи здравство, образование и труд и социјална политика. Колку што сум ја запознат, тоа се основните три постулати на секоја држава, која што мора да ги има сериозни, да бидат сериозни, на сериозни нозе, цврсти за да може да се оди напред. Ако немате добро образование, нема да имате ни добри доктори, нема да имате ни добри економисти, нема да имате кадар. И затоа во секоја сфера каде што треба нешто да се донесе или да се дозаврши покрај митото, имаме и носење на некакви одлуки кои што се тотално нелогични заради тоа што се донесени од страна на луѓе кои што не си ја познаваат материјата. Така. Кога сме кај превенцијата, јас спомнавме, докторе, колку е важна превенцијата во медицината? Најважна. Зошто затајува таа превенција во нашиот систем? Па, сега пред малце го кажав тоа. Значи, целиот систем е девастиран. Луѓе кои што се вработени на некои места не треба да бидат вработени, треба да бидат други. Зборам од медицинскиот персонал до луѓето кои што го менаџираат здравствени. Не се доволно стручни? Или? И не се доволно стручни, и не се на соодветни места. И менаџментот кој што го води здравството не е поставен како што треба. Не е кадровски добро распределен? Да, пола од мојата доедукација, суспециализација и така натаму го заврши во Шведска, во Данска и сум бил на интершип, односно на престој во болници во Германија и така натаму. Они работат исклучиво на таа така наречена куративна, превентивна медицина. Значи тоа е првенствено заштита на пациентот од рано откривање на некаква болест. Потоа заштита на фондот на државата, значи да тука го решиш проблемот, да не оди понатаму збориме за најтешките болести, да кажеме за карциноми и така натаму, да не се оди после на 5 скенови, на хемотерапија и така натаму, кои што се исклучително скапи. Значи треба и се товари на државата и на граѓаните. Треба да имаш соодветен кадар кој што ќе го направи
ќе го направи се тоа да биде во почеток и да се внесе законски. Значи како што се бараше едно време, сега не знам дали е се уште тоа законски да мора жена да прави ПАП еднаш месечно, да се направи на пример маж да прави, не знам, проверка на простата, мамографија, да се направи во овие земји кои што ги спомнав, има внесено во закон еднаш до 2 пати годишно проверка на цела кожа, на сите бемки и така натаму. Тоа е се во рамките на превентива и на заштита на пациентите и на заштита на државата. И на фондот. Да, на фондот, но се тоа да се направи треба да има, како што кажува професорот, соодветен стручен кадар кој што тоа ќе го направи. Така и со тоа имаме помалку смртни случаи. Апсолутно. Поздрава нација, а секако заштедуваме не може да се случи една ваква несреќа. Професорот кажа предходно е земјотресот во Скопје. Тоа е елементарна непогода. Ова не е елементарна непогода. Така, човечка. Ова е човечка елементарна човечка непогода, што сме ја предизвикале. Ова е корупција. Дали од еден, дали од повеќе, нормално има институции кои што треба да го кажат, но мислам дека во рамки на Европа дека е една можда и најголема. Апсолутно. Најголем ваков пожар со толку жртви, да. Па и сите очи се вперени во нас, не само од регионот, цел свет се чуди што се случува во Македонија. Докторите работат со капацитети, моите колеги колку што можат. Има исклучоци кои што знаат, но немаат со што да работат. Да. Да влезете во две различни болници, да кажам, во приватно, порано некако приватното и државното здравство ајде да иде во некоја линија, да кажеме. Тука бе негде. Сега имаме комплетно развивање, да влезете во сега нормално таму и се плаќа и така натаму, но уложува таа болница, да видите со какви материјали, со какви стандарди се работи и како се работи во државните институции, веднаш ќе ви стане јасно каде е проблем. И до каде е системот. И до каде е системот. Тоа не е проблем на докторите, тоа е проблем на менаџирањето. Да. Да, меѓутоа ние за жал еве во здравството го спомнавте, не успеавме да најдеме човек кој што ќе воспостави еден нормален систем на функционирање. И вработувањето секој министер кој што доаѓа носи некои своји реформи и тие реформи јалови реформи, немаме прогрес, напротив имаме уназадување. Имаме уназадување и самото вработување не само во делот на здравството, во сите сегменти на општеството. Се спомна тој мерит систем, нека се внесе еднаш да се види кој е квалитетен. Значи не може да работи секој на клиника, не е секој способен, например, и не мора клиника, е амбуланта некој, не е секој способен да работи со пациенти, некој може ќе го подобар како оперативец во друг сегмент. Не е оперативец, значи може да биде да работи во ресерч, значи во некои програми за истражување на нешто, може да го бива за тоа. Затоа се спроведе тој мерит систем за контрола на квалитет. Да. Од друга страна, па некој кој што е вработен на место каде што се истражува, може да е 200 пати подобар практичар. И сега тука вие имате Да, и некако се плашиме, мислам сите од тие, затоа што не знам зошто јас сметам дека на секого би му било задоволство да го даде својот максимум таму каде што е добар во тоа. Сега сите не може да не бива за се. Треба да се трудиме. Тука е важно задоволството кое што го имаат лекарите од целокупниот здравствен систем. Не се доволно можеби мотивирани. Не се мотивирани, дел од нив. Јас, колку што знам, никој пат не сум работел државно. Има многу добри доктори, но јас колку што знам, не знам како и другите институции, например во клинички центар ке земе, ниеднашка не е направена ревизија на ниедна клиника, колку е сработено, што е сработено, дали може ли да го сработа тоа и дали во однос на тоа фондот што им ги префрала парите се заслужуваат тие плати кои што се даваат. И може на друг начин ќе ги мотивираш, има начини за мотивација. Да, но генерално кога ќе функционира системот, мислам дека сепак многу повеќе ќе се вложи, да. И ако се вработат квалитетни кадри, ако вие им кажете имате вака и вака начин на работа, на исплати така натаму, секој доктор кој што сака да биде доктор, да, никој нема ни да одбие, тој ќе работи. Значи секој кој што станал доктор ја сака професијата. Не може да бидете доктор ако не ја сакате. Без разлика, поготово во вакви случаи, одиш и за безпари. Но зборам за секој дневие. На крај крајва сите
работат за пари, за да Така и дома сите имаат семејства, сите треба имаат да се семејства, така. имаш трошици. Значи сето тоа ако се ревидира, ако се стави, ако се направи добра екипа, овде фали ваков доктор, овде фали ваков, а сега се поише и поише фалат секакви, така да Кадрите имаме се одлеваат, да, ќе се одлеваат кадрите. Од најбитниот кадар анестезиолози немаме, па доаѓаат од Израел и така натаму. Ворете да се видат и тие странски Искуства и колеги така кои што натаму. доаѓаат. Мада нашите повозрастни колеги исклучително се спремни, стручни, пошто да. се едуцирани во системот од Југославија, тоа е еден образован систем кој што е признат у цел свет. Така да, али бројот не е доволен. Така, да. Добро. Господин Анго, да се навратиме кај вас, колку еве да речеме во овој период се зголеми по побарувачката во однос на тие ПП апарати, проверка дополнително со тие хидранти кои што треба Секако задолжително сега да ги има во објектите. Во оваа ситуација сега, затоа што се зголемени контролите, сите брзаат за да дојдат до ажурирање на тие работи, да ја изготовка на елаборати, гледам дека постојано звонат по фирмите кои што се задолжени за тоа. Меѓутоа, пак ќе напоменам, проблемот не е само сега за сега, тој треба да се практикува низ годините, треба да помине година, две да се проверат пак дали повторно ги почитуваат или тоа било тогаш за тогаш. Затоа велам дека инспекцијските служби се најбитни. Затоа велам дека ако немаме коректори во општеството, не може ништо да функционира. Тоа е ден за ден. Се носат закони кои што не се доволно добри, се носат луѓе кои што се нестручни, а треба да дојдат и да те контролираат. Така да суштината е во тоа што, како што напомена и докторот, требаат квалитетни кадри, луѓе кои што си ја знаат работата и кои ќе дојдат и на контрола и кога ги проверуваат сите тие работи, да знаат што треба и како треба по правила и прописи. Јас сум имал ситуација кога доаѓаат контроли и инспекцијски служби, а кои што не знаат ни што треба да побараат, а камоли па да направат контрола. И затоа е битно да се направи државата да направи стратегија и таа стратегија да биде генерална долгорочна стратегија која што ќе се применува без разлика на промена на власт. Без разлика која власт да дојде, ние Или како држава треба да имаме стратегија. А не ние сега со промена на секоја власт доаѓа до нови работи, примена на нови системи и самите луѓе кои што се во одредени институции се збунети. Не знаат што попрво да преземат, како да постапуваат. Со промена на секој директор, различни побарувања, различни начини на работа. Така да тука е проблемот. А има општи стандарди кои што треба да се применуваат, протоколи кои што треба да се следат, без разлика на кој ги извршува. Мораме менталитетот да си го смениме како нација, како држава, затоа што доколку прогледуваме преку прсти за некој, а за други важат правилата, тоа тогаш не може да не биде. Доаѓаат ли, дошле ли со непристојни предлози во однос на дајте видете ова сега да го поминеме, па потоа некако ќе биде, може ли некако да се иструка? Секој што дошол доаѓа со многу се ретки луѓето што доаѓаат добронамерно и што сакаат да се унапреди одредена работа. Таквите луѓе на прсти се бројат. Еве јас сум веќе 7,5 години, нема многу ретко, еве 5 луѓе нека дошле што сакаат доброволно да помогнат или да направат некоја дело. Да дојде со свест дека Секој доаѓа за личниот интерес, секој доаѓа да му се реши личната работа, доколку се реши си окей, доколку не, и се каже не може, тогаш е проблем. Така да, затоа викам менталитетот треба да се промени. Треба да почнеме да размислуваме на друг начин и да почнеме прво од себе, а потоа да бараме одговорност и кон другите. Така, затоа што она како што велам, она кое што го правиме не може да не ни се врати на крај на денот, сите тука нели живееме, имаме пријатели и може често велат другите, па добро сега знаеш, може нивните семејства не живеат тука, ма добро сега не живеат тука, ма живеат нивните родни, не живеат нели други, не сме сами, но овој свет треба да имаме малку нели одговорност. Кога се случуваат вакви работи, еве јас сум дел од тој систем. Значи, навистина срам ми паѓа затоа што сум дел од тој систем. И затоа јас уште на почетокот на вториот мандат размислував дека веќе за трет мандат не доаѓа ни предвид, а со овие ситуации што се случуваат, воопшто не ни размислувам за друг мандат или за да бидам дел од политиката веќе. Така да самиот систем ги изморува луѓето, професионалните кадри кои што се како доктори, еве, бидејќи гледаме дека се помалку и помалку доктори имаме во државата. Бегаат во други држави само ради
Не само заради стандардот, туку и заради условите кои што Па и вие се нудат. борите те младите да ви останат во Дојран, да гледаат Тоа е иднина, да се целта, развиваат. значи Населението младите да останат генерално да остане, да. даваш максимум. Посебно ние по малите места се соочуваме со најбанални проблеми. Од школи за деца, за фудбал, за не знам што, Или основни работи инфраструктура и кои така што треба најмалите да ги имат. Се е централизирано, јас ќе кажем повторно е грешка на државата. Се е централизирано, се случува овде во Скопје. Затоа сите доаѓаат или во Скопје или одат надвор од државата. Кога ќе направиме добра децентрализација, кога стварно ќе се применува децентрализацијата како што треба, кога ќе се направи инфраструктура секаде како што се заслужува, пример е една Словенија. Таму село, град, шетањето нема. Да. Буквално секој си ги има условите и затоа си живее во своето родно место. Ние во Дојран Не размислува да мигрира. Колку години се бориме за најминимална примарна здравствена заштита да имаме. Так, а не тек понатаму, А не да. па за другото. Так. Секој проблем што го имаме во Дојран е фактички од централната власт. Да, треба да се нерешено здравство, нерешена полиција. Ние во полициската станица во Дојран имавме 3 полицајци до пред 4-5 години. Така, ќе се навратиме на овој Така разговор тука за да не зборуваме за коректори тие што треба да го применуваат законот. Ќе направиме на кратка пауза, почитувани гледачи, и повторно се враќаме со нашите гости во студио.